Почитувани, откако вчера на пресконференција прашавме дали директорот на ЕКП Комуналец Звонко Јовановски ги исполнува посебните услови за да биде директор на ова предпријатие, од Општина Прилеп излегува со сообщение дека Звонко Јовановски да ги исполнува условите, тоест има образование со 240 кредити. Но во нивното сообщение заборавија да кажат, изоставија да кажат, кога точно Звонко Јовановски ги исполнува посебните услови, т.е. се стекнал со високо образование 240 кредити. Од Општина Прилеп не дадо одговор на прашањето дали во моментот на назначувањето на Звонко Јовановски за директор, истиот го исполнувал посебниот услов да има високо образование со 240 кредити. Прашувам, дали ова е дипломата од Звонко Јовановски, на која јасно се гледа дека истиот се стекнал со 240 кредити на 4.7.2018 година. Ако се земе предвид фактот дека Звонко Јовановски директорува со ова предпријатие веќе неколку месеци, а истиот се стекнал со 240 кредити пред само еден месец, значи дека имаме противзаконски избор на директор, кој во моментот на изборот не ги исполнувал посебните услови. Го повикуваме основното јавно обвинителство под опрен глас да поведе соодветна постапка со цел утврдување на вина и одговорност, како кон градоначалникот Илија Јовановски, така и кон сегашниот директор Звонко Јовановски. Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМН ќе поднесе кривична пријава против градоначалникот Илија Јовановски и против сегашниот директор Звонко Јовановски за злоупотреба на службена положба и овластување. Исто така, го повикуваме и просветниот инспекторат да изврши увид на факултетот и да провери на каков начин Звонко Јовановски ја зел својата диплома и за колку време го докомплетирал своето образование. Доколку се утврди одговорност за незаконско поставување на директор, тогаш сите вработувања во негово време се ништовни и представуваат кривично дело. Сите јавни набавки и сите документи на кои е ставен неговиот подпис немаат значење и се основа за ново кривично дело. Во Македонија законите мора да важат и ќе важат подеднакво за сите, а за противзаконските действија на СДС и нивните функционери одговорност мора да има и ќе има. Ви благодарам.